И, наравно, ќе го изоставев пети дел на ништо мање битни, да исто на дело како едно може и најтазе, така дело цело. Оп, што вика тука моја светиња? Вика, лани. Идеме сега, готово, нема назад. Се крена цената, ова више не се трпи. Уште тогаш ни на сон немавме дека ќе биде денеска ова што е, ќе иде и нагоре. Лани мислевме дека е тоа плафон и готово, идеме сега. Ја рушиме, војна ја правиме. Месец дена, ве се запалија групите на истава тема, што и оваа година горат, горат групите. По 200, по 500 коментари. И мина fucking 365 дена, а главната агенда, поента беше: „А што ги евам ја, бе, не им вадам ни дозвола, ни легитимација. Нека дојде муж да го видам мене што ќе ми бара карта.“ Пројда 365 fucking дена, батко ви објавува прц, отвара тема. Драги мои другарчиња, колегијални рибарчиња, ајде да ги видиме вашите легитимации, ќе ве молам. Една мала контрола да сторам. Кој од вас нема уплатено и остана чесен, верен и доследен на каузата, на агендата, на она што главата ја стававме за идеалите, гинеа будалите. Прц остана само батко ви, тој што у секоја дискусија е оној Миле контра, негатива, оној кој демек све рибарите ги саботира, против нив е, све он нешто знае како треба, не ја држи страната која у празно ја млатат илјадници кои не знаат лево кај е за да го фатат. И кога дојде денот да се цехот покаже на маса, оп, штурци, муви у позадина зујат, абе мушичко у лед ќе се чуе, штама од 50.000, ни еден го нема да извади легитимацијата да рече: „Еве, брат, ја не ја извадив. Останав доследен до крај.“ Само тој што најмалце се надева, само тој испадна ортакот доследен на агендата. И исто пример кој ќе го ставам уедно у делов петка, као да го заокружиме, нели, една цифра, така, среќна петка. Сеа уште малце распуст завршува, ќе почнеме да идеме, нели, по риба, па ќе почнеме да вадиме легитимации, карти, дозволи да се сликаат, да се споделуваат, да се видат кои сме, што сме, нели? Да се знае кои сме исправни и чесни, тоа што до сега тамбура свиревме, палевме, жаревме и у гради маавме, тоа пупу не важи, тоа дуре минус температура, после идеме све по старо. Така да, тука доаѓаат и оние исто многу јаки на уста колегијални наши другари, кои викаат: „Што ги ебам, бе, ја и МРФ и сите, си идам у Грчка, си идам у Шпанија, у Мајорка, у Марс, тамбура си фаќам кај сакам, ми чуе мене. Тука ќе им вадам, ќе им плаќам.“ Што сака да ти каже, му чуе него, ама за тебе, брат, за тебе, другарче моје, му чуе. Дали ќе фаќаш ти овде, дали ти е скапо, дали ти е ефтино, дали ќе луфтираш глава, дали од зид ќе мааш. Тоа сака да ти каже батко ти. А не дека он му чуе против институциите. Туку ја пува на максимум. Идам ја, бе, не фаќам тука, не се ебам со оваа раја клошарана. Така да, еве уште еден пример на дело. Два у еден, у гости. Идеме, кецу два. Ја вртиме у 90-та, за нешто да бидат појасни и да не се многу тамбураша, таласа, распалуе, крева чаша, живели, иде у јуриш и трча назад. Е, така, браќа мои. Па сега, кој воли, нека изволи. Чао, чао. Чао.